ако веќе зборуваме за УНЕСКО, така, Охрид е жив град. И тој е под УНЕСКО. Значи, не е мртов град, не е Стоби, не е Стибера, не е Хераклеја, така? Нив можеш да ги чуваш како сакаш. Но ова е жив град. Тој треба да живее, има луѓе. И главните луѓе од УНЕСКО сигурно знаат дека ако е жив градот, ено Несебар жив, се чува, се пази и тој е под УНЕСКО во Бугарија, Несебар, нели, на Црно море. Ето, не знам, Котор ли кој беше. Котор е УНЕСКО, исто, точно. Да. И тие се живи. И вие не можете да ги стопирате луѓето да живеат нормално. Да пазат, ама мора да живеат нормално, не може да дојдат во тоалет на чучаве да седат. А знам дека ти си исто така многу креативен во давање на имиња на места, на локалитети. На пример, знам дека заливот на Коските го имаш ти така крстено. Јас го крстив. И заливот на Прчот, и заливот на бомбите.